Да, точно е. Значи, претседателот Трамп од Соединетите Американски Држави ја откажа посетата на Давос, но тоа е заради проблемите кои што ги има со носењето на буџетот во Соединетите Американски Држави. Ги знаете предизвиците со кои се соочува со Брекзит Велика Британија, а исто така и, нели, жолтите елеци во Франција. Веројатно тоа беа причините зошто овие тројца светски лидери не беа присутни во Давос, но затоа пак беа сите останати, вклучувајќи и канцеларката Меркел и останати 70 лидери, претседатели и премиери на држави, како и над 300 министри од разни држави. Дефинитивно Давос е најголемиот економски форум во светот, каде што ја имаме приликата да се сретнеме со сите лидери и креатори на економската и светската политика во светот, но пред се би рекол економската политика, бидејќи таа е од круцијално важење за развојот на целиот свет. Да, Македонија е втор пат оваа година, односно после минатата година е втор пат во Давос. Минатата година фокусот беше ставен на политичките теми, значи да се деблокира политичкиот процес. Премиерот веќе изјави дека тоа беше и првата средба која што имаше со премиерот Ципрас од Грција, но оваа година дефинитивно, значи, е процесот, односно нашето присуство тука насочено кон економските теми и мислам дека тоа е она што треба да испадне како бенефит од целиот овој политички процес кој што еве полека завршува. Се надевам дека овие денови ќе заврши и во Грција и дефинитивно, значи, и составот на самата делегација, значи премиерот, јас како потпретседател на владата за економија и министерот за економија, форматот кажува дека фокусот е на економијата. Остваривме значителни средби со голем број на компании кои што се потенцијални инвеститори во Република Македонија, дел од нивните имиња од разбирливи причини нема да ги споменеме, дел од нив се веќе и познати во јавноста и во медиумите. Мислам дека имавме многу плодотворни состаноци и дека тие ќе резултираат со една зголемена динамика на економска соработка со сите овие компании со кои што разговаравме. Можам да кажам дека тоа се компании од светски ранг, компании кои што пред се, значи, се лидери во економијата во светот, а се надевам дека наскоро ќе бидат присутни и во нашиот пазар. Ви благодарам.